Ги наостри то секирите? Не. Што ќе ги острам, па лани ги острев. И то шо викаш. Што е, бре? Влечковци? А? Што се тегнете како некој црева? А, не ви се оди на работа. Не. Слушајте, да знаете, без работа ништо не прави. Не, ни се оди, како не ни се оди, не гледаш, татко, дека се токмиме за одење? Абе, пилена, тата, бе, тата да ми те гушне, бе, синко, бе, убав си на татко, бе, син, бе. Ти, татка, ќе си го гледаш, ти. Ќе те гледа. Ти само гали го, лигави го, па ќе... Што е, бе? Што ме гледат? Ајде на работа, ајде, маго. Ајде, оде. Ајде. А, Јунаков ќе ви донесе ручек. Дели, сине? Ке им однесам, а далеко ли е? Далеко, во горна на Корија, таму. Знам каде. Знам дека знаеш, ако не знаеш, тато нема да те пушти. За да си го изгубам најмалото и најмилото, а? Бе го нема ова мало во сојадењето. А? Знаеш колку сум гладен? Може му паднало жал на татка да не си го мачи детето, па решил денеска да не остави без ручек. Арно. Мало било детето, не можело само во шума да оди и јас и ти овде скапавме за јадење. Ние на негови години се знаевме, се научивме. Абе се скапавме од работење. Татко секаде не носеше со него. Од мали нозе сите работи знаевме да ги работиме. Слушај. Ми се вртка во умов мене една мисла да ти кажам. Која, бе? Оти јас и ти работевме, сме поголемите, а тој се ќе му препиши на то малото, ќе му го даде имањето. И јас и ти, ништо. Не, бе, не. Мене такво нешто не ми влегва во главата. Аме не ти гледа? Аме, ние цел живот работиме, цел живот се мачиме. Не, ми се верува дека намал... За додуша, него многу си го сакама. Таква работа да не направи, не бидува, братове, не. Слушај, брат. Една мисла ми дојде мене во главата, неколку дена се мислам и да направиме вака. Како? Ние да си го дајме ова малово на некој печалбари, нека го однесат, ќе го продајме за некој пари и таму нека остане. Абе, јас така нешто си мислев, ама се што ќе смислев не ми ваќаше место. Ова твоето што го смисли, може да фати место, ти кажам. Може да фати, ама... Ептен оти печалбарите кои ќе го земат, а тие се тука деноиве се врка. Арно видиш. Хајде одиме таму на патот да ги пречекаме печалбарите. Сега е денот. Да, бе, да му го тутнеме малио, бе. Еве, денеска е денот за одење на печалба, Така. А ако не прашаат, дома ако прашаат, нешто што ќе кажеме? Што да кажеме дома? Ништо не кажуваме. Гладни не остајме, ние друго да мислиме кај било детето, така? Не чули. Да ти кажем и за Малиов ќе биде поарно, ќе биде живо и здраво, ќе ни се мавни од глата. Ајде одиме сега. Ајде, дојме, дури не ми паднала уште некоја мисла бетер од ова на памет. Пази, тука скапав некник. И каде ќе одам сега? Сега ти ќе одиш во големиот град. Да. Таму има големи луѓе, има шарени работи. Чуда големи има. Чуда има. Се ќе видиш ти таму. Не знам што има, ама убаво е, така велат. А со кого ќе одам, со татко? Не, бе. Нема да одиш. Ќе одиш со едни чичковци. Се додуше ние нив не ги знаеме, не ги знаеш ни ти, ама со нив, важно со нив ќе одиш. Ајде, не бери гајде.
А добри ли се тие чичковци? Добри се, штом не те познаваат, а те носат во големиот град да ги видиш убавите и шарени работи, значи дека се добри. Добри Да. се. Ние одиме на печалба, ама памето дома ми останат. Едно што ќе прав без нас. И мене печалба е печалба. Мора паричка некоја да се заработи, пријател. Таа паричка со крв ќе биде се работа. Господ Не, нека тешко. дава здравие. Господ со нас да. Ајде, дурека е ден. Брату, се ми се чини дека дека идат двајца наваму, а? И колку што можам да видам, арни луѓе ќе да се. А? Да. И јас мислам оти се арни. Овие ќе бидат таман. Ене ги чичковците. Ене ги чешковците идат, ај. Добар ден! Добар ден, пријатели. Добар ден. Кажи како, Гледам на печалба сте така. на печал. На печалба. Само, А. ќе ви молам, немојте ништо по нас да порачувате, оти кај што сме тргнале, кој знае која ќе се вратиме. Многу далеку одиме. Долго ќе останеме таму. Арно. Ние такви бараме, такви чекаме. И оти- Сакаме да ве помолиме нешто. Она детено, да го земите со вас. Остана без никого. Нема кој да го чува. Е, така, нема кој да го гледа, нема кој да го гледа. И сега вие одите таму во таа голема, широка земја, може ке се најди некој занае за него да вади парче, лепшо се вели, мислам. Абе, пријателе, деца попадне се водат. Сме воделени и други деца, ма кај што... Голем кој е детево нема, и дај, ти ако ви Ќе го земеме, ќе го земеме така, убав видите човек. што убаво. Убаво дете. Ако не нас, ќе го даеме некаде измечарче. Така. Ќе го најде убаво. Ја да. не Со се, себа ако нема- може некој занае да научи детево човек да Може. се стори. Добро, ако нема кој да го гледа веќе... Ако ја направите оваа добрина, многу ќе ви бидеме благодарни. Ќе направиме. Ако Ела, бе, ќе го земе. Ако ви натежни, ако ви затреба, па Господ гледаше. Ела, И ви ела. помоши. Убаво дете, послушно ќе биде. Ако ќе го земе. Еве ги чичковците што ќе те однесат во таа голема земја, во тој голем град, да ги види сите чуда во црштината. Така? Аха, и ние ќе ги видиме. А кога ќе се вратам? Кога уште не тргнал ќе се. Ќе се Ој вратиш, сега, ќе тргни ти. со нив ќе појдеш, со нив ќе се вратиш. Ајде сега, ај со здрави одете. Ајде, биде со. Ајде. Не берите гајде, ние Ајде, дете биде. ќе го гледаме. Ајде, Со здравје. здрави. Ајде среќен пат. Сега се е наше. Сега татко сакал, не сакал, ќе ни дај нам двајцата да си земеме се што има од имотот. Абе, Шо? а како ќе кажеме дома, бе, што ќе кажеме дома, кај... Како што ќе кажеме, нели реков? Ќе кажеме дека сме останале гладни, и дека тоа негово мало галениче што требаше да ни донеси ручек, не остае гладни двајцата. И што сакаш кажи? Може ќе си помисли дека паднал во некоја дупка или дека го изел некој звер или дека... Или дека го зеле печалбарите. Ајде си оди. Ајде. Сега, за здравје. Здравје. Дете. Седи. Седи, бе, дете. Плаши, Не се плаши да... Седи, бе, слушај да ти кажам. И јас не верував кој ми кажува, ама сега веќе верувам. Ти се сеќаваш на оној сон што ти го кажува? Сон... Не се сеќавам, многу мина идат разни сни што ми кажуваат, не знам, не се сеќавам. Ајде, дете, Седи, бе, Ти може не се сеќаваш, ама јас се сеќавам.
Оти се ми погоди и си ги најдов парите што ми беа загинале. Ај, пријатело, бебе, и на пријатело се му погоди. Кажи, пријателе. И мене, абе, се ми Погоди, да. Четири. Цела недела дома се Сите се чудеа. Добро. Понекогаш ќе погодам, некогаш нема да погодам и тоа бидува. Се бидува. Ти погодуваш, погодуваш, да. Седи. Ај, седи. Кој е тој што гледа овде на сонови? Детево, ево детево. Детево погодува на сонови се што ќе му каже. Се. Кој јас? Кажи дето ти. Ама не, ама јас така си погодувам само, јас никогаш ништо не сум метил. Јас ќе погодам, ама не велам дека така ќе биде ако... Абе, погодуваш, Погодуваш, кажи се, Ана. Тебе ништо не те прашувам. Ти... Многу зборуваш. Ајде со нас кај царот. Треба да му гледаш на сон и да му погодиш. Кај царот? Кај царот. Кај царот. А како кај царот, ако отидам кај царот и него погодам сонот и ако ме погуби? Па сега, ние ништо не знаеме, тоа не е наша работа. Тој ќе ти каже све што треба да ти каже. Ајде тргувај. Ајде. А да му кажам на Стопанот да не ме мисли... Не, оди ти, ние ќе му кажеме, ние ќе му кажеме, оди ти кај царот, оди, не бери гајле. Царе, тоа е. Царе, оди, ние ќе му кажеме. Ај, ама... Што се рекло, значи, роди се со среќа и гајле да немаш. Ова дете, не знае, ни чие, ни од каде, ама, ете го, има среќа, до царот ќе стаса. Да, бре. Да. Па, не се рекло джаба е, бе. На човек можеш да му Стапнеш? Стапнеш, де. На стапката. На стапката. А не можеш На стапката. На среќата, бе. На среќата. Не, човек можеш да му стапнеш на стапката, а не можеш на среќата. Шубо го каже ова. Убаво. Ајде здравје. Тоа е. Ајде, на здравје. На здравје. Момче, ми кажа дека ти си можело да погодуваш нешто околу соноите, да речеме ако сони човек нешто па ти каже, а ти да му кажеш што може да биде тоа. Јас? Не, јас така само понекогаш ќе погодам, некогаш па може нема да биде. Еве, синко, дебре. Абе, не бој се. Ако погодиш, арно. Ако не погодиш, пак арно, ќе си ој со здравје, не е ништо страшно. Ама ете, сакам да знам јас, да видам што може да биде ова што го сонував. Сега ти внимавај, а јас ќе ти раскажам. Вака сонував јас. Ко да сум имал 7 крави. Ама едната со теленце. Така, овие другите 6 така, како да биле јалови. И сега што бидува? Овие јалоите крави се наврлија на кравата со теленцето, ја раскинаа сета. Колку страшно беше, дете. За ова нешто, за овој сон ако можеш нешто да ми кажеш. Ами, честити царе, овој сон не е тежок за погодување, тежок е за сонување. Да не ти кажувам, момче, многу се изморив, се измачив кога сонував.
Хајде види, што можеш да кажеш. Па вака, честити царе, овој сон сака да каже оти таа една крава со теленцето е оваа година. А теленцето, тоа ти е родот, житото. И најарно ќе биде ти тоа жито да го чуваш. И не само да го чуваш, туку и од другите царства да купуваш жито. Од тие другите 6 крави што се ја ловите. И што го растргнале теленцето, тоа се 6 неплодни години јалови. И ќе го изеда целиот род. Затоа најарно ќе биде ти само да купуваш жито и од другите царства да ги полниш амбарите и да си чекаш. И потем, другите 6 години, кога ќе почнат луѓето да доаѓаат кај тебе, да купуваат жито, ова царство ќе стане најбогато и најсилно од сите. Така мислам јас. Море, дете, ова што го велиш арно е? Ако биди така да знаеш, ќе те клам до мене да седиш. Прв после мене да бидеш, додека си жив. Абе, дете, чекај, не те прашав јас тебе. Кој си бе ти? Од каде си? Што си? Тоа, честити царе, не знам. Од кај сум, што сум, не знам. Само знам дека имам татко, мајка, браќа. Знам дека ме однесоа на печалба. Браќата ме пуштија со некои печалбари. Ме главија ке ме јанџијата и ете, од тогаш таму сум. Знам кој сум, а не знам кој сум. Знам дека имам некого, а немам никого. А чекај, а зошто те пратија на печалба твоите? Сиромаси ли беа? Не знам, честити царе, не знам. Само знам дека ми рекоа дека ќе се вратат. И уште една работа знам. На тоа се сеќавам најмногу. Знам дека татко ми многу ме сакаше. Убаво, сега ќе си одиш, јас ќе размислам за оваа работа, сетне ќе ти кажам, да видам како ќе биди, што ќе биди. А сега, оди си ти, лека по патот, ај, однеси го, нека си оди момчето. Ајде. Ајде, со здравје. Од сите царства, нашето најбогато ќе биде, така да знае. Кој го научи царот наш? Житото да го собира и во амбар да го става. Не само да го собира, и од другите царства купува. Така што народот не ни гладува, да си купува, сега тие идат кај него, тие купуваат од него, а тој си го полни азното, само си го полни. Да, бре. Абе, од сите страни доаѓаат коли доаѓаат од сите страни? Не коли. Каравани. Каравани од сите страни доаѓаат. И купуваат од нашиот цар Жолта. Не бе, жито. Жито купува, жито. Дете! Здравите. Момче. Дојди вамове. Абе, дете. Абе, ти случајно да не си му кажал нешто на царот? Јас ќе го прашам. Абе, дете, ти случајно нешто да не си му кажал на царот? На царот? Кој сака да те праша? Да го разбра. Те разбра. На царот? Да. Јас? Не, јас не, ништо не сум кажал и ништо не знам. Ништо не знам и не. Како може не? Не, нема кажано, не е такво момчето, си го знам јас, ајде. Ако не, ајде ни погоди, кажи бе, пријателе, ни погоди. Нема кажано. Момче. Седи. Абе, каде е момчето што работи кај те? Тука е, сега ќе го викнам. Дете, дојди вам. Не прати царот, да те одведе бе кај него. Не се плаши, не е за лошо, за арно е.
Знам, сега не се плашам, оти знам дека излезе така како што му кажав јас на царот. Ти си му кажа, тој му кажа. Ви реков јас дека тој му кажа. Мајсторе, да одам јас да... Па сега што има јас да ти кажувам кога царот те вика? Цар е тоа, не е царица да... Ајде, оди. Видели тој... Да бе, тој му кажал, бе. Конечно ќе си дочека среќата малечкиот изгледа. Се мачеше со години како грешен ѓавол, сам без никого, ама ќе си ја дочека среќата. Така бе, нека си... Не. Нека му е со среќа. Аме, пријателе, шубаво ме го каже. Дома, знаеш како убаво ќе ти го кажем, уште поубаво. Не, синко. Ајде, седни до мене. Ајде. Ко што ти реков, лели така реков, ако биде она што ми го кажа за сонот, прв до мене ќе те клам да бидиш. Ете, од сега за натаму ти ќе седиш до мене. Така, советник ќе бидеш. Само слушај, околу житото, тој муабет, вистина така излезе. Се е кај мене. Сега ќе те клам, ти да го продаваш житото. Ти да ја работиш таа работа. Сетне, од која ќе го продај житото, кој ќе се собере азното богатството, ќе си седиш саде до мене и совети ќе ми даваш. Ами, како што ќе речеш ти, царе, така ќе биде. А за ова сакав да ти кажам. Знаеш што ти твоите браќа ги најдов јас? Ги најде? Тука се кај мене. Само сакав да те прашам, што сакаш да им правам јас? Дали сакаш да ги погубам, а? Не. Не, оти да ги погубиш сеците, царе. Ако, секој е зло за добро. Тие сега нека живеат со мислата за лошото што ми го сториле. Само имам една работа, честити царе, што сакам да те замолам. Кажи. Ако може татко и мајка да ги донесеш да ги видам, оти многу ги сакам, а ги немам видено од многу одамна. Ќе ги донесам. Така, ќе ги видиш. А овие за браќата сакав да ти кажам. Тие знаеш од што им дошла таа лоша мисла. Тие кога виделе оти татко ти многу те сака, се исплашиле. Имото цел тебе да не ти го дај, па тие да не останат така. И затоа сакале ова лошо тие да ти ја направат. Ама ако тие и ништо лошо не направиле, оти слушај, едно треба секој да знае, дека на човека можеш да му згазиш на стапката, ама на среќата не.